Доколко граѓаните дадат доверба на кандидатите на достоинство, доколко освоиме доволен број на пратеници, и аз сум убеден дека врвните бизнесмени со кои што сме во контакт, Христо Гущеров е само еден од нив, со нивните врски ќе успеат во Македонија да донесат голем број на странски инвестиции, бидејќи тоа дека Македонија ќе се распадне или ќе се случи некаква катаклизма, тоа сценарио веќе не поминува. Едно е немањето демократија, тоа со бизнисот нема врска. Ние имаме два позитивни примери. Во Бунарджик имаме две фабрики. Едната е на Джонсон Контрол, едната на Джонсон Мети, двете ги донесе господинот Гущеров. Почнаа во времето на СДСМ, завршија во времето на ДПМН. Во овој момент тој преговора со уште една со представници на Джонсон Контрол за отварање на уште една фабрика и јас верувам дека такви луѓе без проблем може да донесат десетина фабрики, по 1000-2000 работни места. А што е проблем да до сега не дојдат странците, не дојдат со инвестиции? Па кажете ми вие во овој момент кој е задолжен да носи странски инвестиции? Кои се оние млади дечки тамо по кои што собираа како визит карти, се фаля, имам 100 визит карти, 200. Па Македонија е држава во која што во мене би ми било срам во светот да кажам кои ни се министри. Ние имаме, ние имавме двајца премиери на по 27-8 години. Сега имаме министри кои што уште не научиле како да живеат. Ние имаме министри кои што ни зборуваат да имаме трето дете, а они се немажени и неженети. А јас имам три деца и горд сум затоа што имам три деца. А имам три деца оти така сакав, не оти така владата пропагираше. Имаме ние деца во политиката. Имаме директор на салата Борис Трајковски 25 години. Што знае дете на 25 години од животот? Треба да имаме еден природен раст. Јас самиот не се чувствувам подготвен за влез во политика. Имам 39 години. Човек треба да е зрел. Ние имаме начело додека коса не му побели на човек, не треба да се меша во политика. Кај старите крци како биле? Може да се Па не може амбасадор на 27-8 години ни се смее цел свет. Да, нема искуство. Значи ние не можете да очекувате од такви дечишта да ви донесат странски инвестиции. Честни од Никола Груевски, чија што мајка од скромната пензија купи 4 стана и уште некои афери таму околу националната платежна картичка и ред други афери. Добро, ако становите, тој не е докажано. Тој, така ли? Јас знам колку имало, не треба ништо да се така докажува. Тој на 28 години станал министер за финансии, на 30 колку стана премиер. И сега тој се однесол као месија, као да е некој гениј. Значи, треба луѓето да бидат малку поскромни. Затоа едно од нашите основни начела е началото на колективност. Па еден човек, колку сака нека е мудар и паметен, не може да води сериозна работа. Барак Обама го гледаме, успешен американски председател. Колкав тим од советници стоја зад него? Во едно има една стара еврејска изрека. Во многу советници леже мудроста. Ама советници кои што ќе смеат да ви скритикуват, а не советници кои што ќе ве тапкат по рамо без разлика што мислат. Така е шеф и јас мислам така. Шефе, вие сте наоба, вие сте најфраер. Само за да земат 100 евра повеќе или 200 евра. И целата држава да падне во ваква агонија во која што се наоѓа денес. Добро, ама сите партии кај нас се така, не само... Нашата не. За други ве зборувам дека се построени така, имаш еден главешина, диктатор, ова друго е... Нашата не. Не е така, така. Ние имаме во раководството, ние како сдружение имавме раководство 100 члена. Кога ги донесувавме најважните одлуки, практикував да правиме анонимни анкети. Ако јас кажев дали да формираме политичка партија, кој е за, нека крене рака, ќе кренев јас рака, поголемиот дел од респект ко мене и тие ќе крене рака. Наместо тоа, јас применував друг метод. Една кутија импровизирана гласачка кутија ќе направев ливчиња со прашање дали да се формира политичка партија достоинство, дали на изборите да настапиме самостојно или со друга партија. Еден по еден, како на гласање, тајно, без некој да ги виде во кјош, заокружуваа, ги витка ливчињата, ги ставаа во кутија. Потоа ги вадевме ливчињата, ги броевме и тогаш знаев што тие навистина мислат. Ако ние вака прашаме, кој, редко кој се судува кај нас, имаме и похрабри луѓе, имаме други кои што не е страфа, ама еве од респект кон мене нема да кажат вистината. И ние така ќе одиме напред. Ние со господинот Гущеров, кога се договаравме, се договоривме да функционираме на тој начин. Не може ниту еден, па кој сака нека да има абсолютна власт при донесување на одлука. Затоа ние и сега, кога донесуваме обични одлуки, на поважни се извинувам одлуки, на нашите состаноци има обични полицајци, кои што се позорникари, дежурни полицајци, обични граѓани, имаме и професори. Навистина, кога зборуваме за површни работи, е да го видите составот на луѓето, ке едноставно нема да ви се верува. Имаме од обични работници, невработени луѓе, па и студенти, до доктори на науки.
И на тој начин сметам дека ќе зачуваме нашата чистина и нема да погрешиме, бидејќи тоа се луѓе кои што извират од народот, тоа не се луѓе кои што сме се собрали сега да си ги гледаме личните интереси и да се тапкаме по рамо.